Секторот за управување со ИПАРТ фондовите при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во вторник на 28 јануари со почеток во 11 часот во салата на Советот на Општина Кочани организира инфоден за спроведување и користење на инструментот за предпристапна помош на Европската Унија за рурален развој ИПАРТ 2014-2020. На средбата ќе се дискутира за ИПАРТ можностите за македонските рурални средини, односно за мерките вклучени во ИПАРТ програмата 2014-2020. Мерката 1 која се однесува на примарно земјоделско производство, мерката 3 преработка на земјоделски производи и мерка 7 диверсификација на фарми и развој на бизниси. Фокусот ќе биде ставен на мерката 3 – инвестиции во основни средства за преработка и маркетинг на земјоделски и рибни производи, а во зависност од нивниот интерес, присутните ќе бидат информирани за поединечни мерки. На средбата исто така ќе биде образложена и постапката пред Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој за користење средства од ИПАРТ 2014-2020, за што е распишан јавен повик, а ќе бидат представени и примери за успешно реализирани проекти од претходните јавни повици.